Педесетина ученици од повеќе основни и средни училишта од Штип денес беа дел од еден заеднички перформанс посветен за револуционерот Гоце Делчев и музичката легенда Тоше Проевски. Нашата претстава е за Гоце Делчев како се преправил во Турчин и отишол во кафеана полна со Турци. И потоа ја остава писмо дека, за да дознаат дека тој бил со нив. Учествувам веќе трета година на книжевното музички перформанси и мислам дека е ова одлична идеја да ги истакнеме овие наши македонски великани. Учествувам прва година и се надевам дека сѐ ќе биде во ред. За учеството во перформансот, училиштата и учениците се подготвуваа подолг период, сѐ со цел пред публиката да се покажат во најдобро светло. Претставуваме Средното медицинско училиште Јане Сандански од Штип. Учествуваме во овој книжевен перформанс со еден од нас подготвен, така да речем, мини перформанс со песни, лични творби и рецитал за двајцата великани, Тоше Проевски и Гоце Делчев. Огромен е интересот на децата, на нашите ученици да учествуваат во вакви настани. Организатор на перформансот беше Штипската библиотека, од каде се задоволни од интересот што го побудија кај учениците. Децата со голема возбуда и љубов учествуваат на овие настани, сѐ со една цел да им одадеме една почит. Перформанс за Тоше и Гоце во Штип се организира веќе трета година по ред. Намерата е да се поттикне креативноста на младата популација, но и да се одржи интересот за сето она што овие двајца великани го имаат направено. Гоце во градењето на македонската револуционерна свест, а Тоше во популаризација на македонската забавна музика.